Новата гувернерка ќе одржува ценовната стабилност преку стабилен девизен курс на денарот и ќе се залага за банкарски систем кој ќе може да ја поддржи македонската економија. Пред да ја преземе новата функција, Бежовска утринава даде свечена заклетва во собранието, а потоа го испи првото кафе во новата канцеларија со својот предходник Димитар Богов. Пред мене стои предизвикот за продолжување со спроведување на успешна и независна монетарна политика во насока на остварување на законски гарантираните цели на Централната банка. А тоа се ценовната стабилност, за која што сметаме дека е најдобриот придонес, кој што може да го даде во обштеството, и тоа преку стратегијата на одржување на стабилен девизен курс на денарот, понатаму одржување на банкарската стабилност, стабилноста на банкарскиот систем, а преку тоа директно давајќи придонес за целокупната финансиска стабилност. Пред да се замине од Народната банка, Богов рече дека како гувернер преживеал два големи шока, но остава стабилен финансиски сектор, ниска инфлација и денар кој не изгубил својата вредност во изминатите 7 години. Просечната инфлација изнесуваше 1,5% во овие 7 години. Ако споредиме со еврозоната, бидејќи тоа ни е најприродно, затоа што денарот е врзан со еврото, таму просечната инфлација изнесуваше 1,2%. И девизниот курс на денарот во целиот период беше одржан на стабилно ниво, иако покрај оние редовни, да речам, турбуленции, имавме и два силни шокови. Едниот беше грчката должничка криза во 2015 година и вториот беше домашната политичка криза која кулминираше со спекулативниот напад на девизниот курс и стабилноста на банките. Просечниот економски раст во изминатите години е 2,2% и бил повисок од просекот на Европската унија, каде изнесува 1,3%. И според Богов, тој ќе беше посилен ако не имавме забавување во последните две години поради политичката криза. Новата гувернерка во собранието беше избрана едногласно. Таа работи во Народната банка веќе 14 години, прво како главен економист, а последните 8 години како вице-гувернер.